Последните податоци покажуваат дека минималната синдикална кошница за месец декември изнесува 62.861 денар, што е зголемување за 840 денари во споредба со претходниот месец. Ова, почитувани, значи дека веќе ниту две минимални плати не се доволни за да ги покријат основните потреби на луѓето. Граѓаните немаат никаква корист од мерките на власта. Кошничките се измама и манипулација. Наместо да работат за подобрување на животот на граѓаните, Мицкоски и ДПМНЕ одбиваат да прифатат зголемување на минималната плата и го отфрлаат предлогот на СДСМ за укинување на ДДВ за храната. СДСМ, почитувани, нема да остане нем сведок на ваквите неправди. Ќе продолжиме активно да се бориме за политики кои носат вистински решенија. Нашите предлози за укинување на ДДВ на храната, за повисока минимална плата и за мерки кои го штитат животниот стандард на граѓаните се токму чекорите кои треба и да се преземат. Граѓаните заслужуваат подобар животен стандард, сигурност, стабилност, заслужуваат достојна иднина.